Армиската касарна во Петровец денеска пулсираше во духот на празниците, а наместо само зелените униформи, пистите ги прошараа голем број на дечиња на припадниците на Арама, кои дојдоа да го видат Дедо Мраз, кој прво од хеликоптер им фрлаше бомбони, а потоа ги даруваше со новогодишни пакетчиња. Насмејани и разджагорени ја искористија можноста да ги разгледаат армиските хеликоптери, а потоа ни ги раскажаа новогодишните желби. Сакам да тоа мраза ми донесе што сакам. А што сакаш? Јас сакам да ми донесе ше кукла. Пипа 2-3. Кравичка. Кравичка? Кравичка сакаш? Да. Зошто баш кравичка? Нека многу ми ја омилен. Попагал. Една боенка со многу сликички внатре. Сакам едно куче. Какво куче сакаш? Малет. А една посебна на едно детенце ни е откри токму Дедо Мраз. Вика, сакам татко ми да биде почесто дома и да не оди никаде да пука со хеликоптерот. Да нема војни, да биде мир во целиот свет. Оние припадници на Арама кои го чуваат мирот на мисии ширум светот и не се во можност да бидат дома, најдоа начин да им совратат на семействата и да им ги честитаат новогодишните и божитни празници. Желбите се јасни да нема војни и што поскоро да се вратат кај оние кои најмногу им недостасуваат. Донесите вам, како на вашите најмили, да ги честитам новогодишните и божитните празници и да ви посакам многу здравје, среќа и благосостојба, а на колегите кои се на мисија, успешна реализација на истата и здрави и живи да се вратиме дома. Забавата денеска ни изостана ниту во Скопска Кисела вода. Во паркот на Есенинова, во музичката програма уживаа стотици дечиња. И со нетрпение чека Дедо Мраз да слета со балон и да им даде подароци. Со своја желба и тие, а кажа и што ќе прават за нова година. Што ќе правиш за нова година сега? Колаче. За нова година ќе одмарам, ќе учам, ќе правам оние онакви новогодишни колачи. Па посакам нешто, телефон, ама ќе видим ако ми го донесе. Ако не, некој друго изненадување. Сепак, на крајот честитките се сведуваат на неколку најбитни желби, а тие се наискрени кога ќе дојдат токму од најмалечките. Срекна нова година на сите. Ви посакувам успех, здравје и среќа. Да ја поминете многу убава, срекна нова година. Убава. На една недела до 2023-та од град Скопје се уште не откриваат кој ќе ги забавува скопјани на плоштадот за новогодишната ноќ. Единствено се знае дека ќе бидат домашни изведувачи и дека дел од музичката програма ќе биде пејачката Елена Ристеска, која сама ја сподели информацијата.